Целта на оваа влада е вистината за Македонија да се прошири. И имајќи предвид дека Грците водат многу негативна кампања према нас, ние сакавме со една позитивна кампања да покажеме што Македонија достигнала и што ние правиме и кои се обврските на Македонија и на Грција според времената спогодба, според која Грција нема право да го блокира влезот на Македонија во меѓународните организации. Таа кампања беше во, тоа е кампањата сврзана со НАТО, меѓутоа сигурно голем број од нашите сограѓани ги виделе кампањите во Economist, New York Times и други весници за инвестирање во Македонија. Кога се зборува за таа така наречена јавна дипломатија, амбасадата има мноште интересен нјуслетер, кој што еднаш месечно го излага од амбасадата, кој што ги презентира на кратко најголемите достигнувања на Македонија. Сето тоа е дел од претставување на нашата држава.